Здраво, ова е Црвило. Во следниве 40 на минути ќе го погледнеме вториот дел од интервјуто со госпоѓа Елена Пандева. Жена ентузијаст, активист, човек со голема визија и енергија, работохолик кој што последниве неколку години изгради успешни деловни приказни. Ако во првиот дел од интервјуто зборувавме за растењето и развојот на модниот бренд Елена Лука, во овој втор дел ќе ја прошириме темата и ќе го наметнеме, а се надевам и ќе го одговориме прашањето: како е да се биде успешна бизнис жена на балканските простори? Уживајте, веселиме во ателието на Елена Лука во Струмица, каде што го снимивме разговорот. Мене ми е многу драго што го отворивте, верувам, срцето еве пред вашите струмичани и целиот југоисточен регион кој што не гледа. Овој дел Елена Лука некако ми е топлата, женствената страна на Елена. Овој вториот на кој што сакам да позборуваме, оној машкиот свет во кој што се градевте, градежништвото. Како успевате во... Нема да сгрешам ако речам дека таму сепак владеат мажите, а вие упорно, сигурно повеќе од 2 децении сте дел од оваа семејна компанија која што ја градевте. Така. Има ли допирни точки? Дали тоа или дека премногу бевте помеѓу практичните мажи па решивте да им се посветите на жените? Така. Секојаш имало дефицит на женска енергија во моето присуство. А напорно ли е? Напорни ли се? Еве вака, да ве восприемат ли на жена на состанок дојде? Не знам вие колку се сеќавате, порано работев нешто што се викаше галерија Жикол. Да, во Струмица, да. Во Струмица исто тоа беше една убава женска енергија, исто жени доаѓа и тука уживав кога ги правев излозите во тие моменти и целата таа набавка на роба и сето тоа, да не избегаме од темата. И тогаш тоа го направив поради тоа што ми недостасуваше, да речеме, женската енергија. Градежништвото не дека не е женска професија. Јас сум растена со таа форма на работа, меѓутоа во интериорот можете многу жената да ја пронајдете во многу амбиенти. Меѓутоа сепак навистина теренска работа е доста оперативна и најприсутни се и мажите секако. 90% од кадрот е машки, морам да кажам. И навистина има моменти кога ми доаѓала таа машка енергија да дефицит од жена, да зошто еве во тимот немам и можеби тука беше и основната инспирација понатаму, еве да почнам со некој паралелен некој бизнис кој што би го терала заедно со градежништвото и така се случи Елена Лука. Навистина инспирацијата
ми беше и таа една од причините зашто почнав да го работам тоа. Сега сум веќе побалансирана затоа што работам дел со жени, работам дел со мажите во градежништвото. Меѓутоа морам да признам дека од мажите имаме многу што да научиме во делот на бизнисот. Апсолутно. Сепак тие се создадени за работа, биолошки се предодредени да го работат тоа што го работат. Жената сепак треба да биде мајка. Штом сте мајка, мора да имате еден друг сензибилитет во себе. Да ги облагородите нештата. Така, да ние сме создадени да ги растеме децата затоа што знаеме тоа уште до внатре го чувствуваме кога нели уште од утробата. Тоа се божи работи, не можам таму да навлезам. Меѓутоа од мажите, ако збориме за бизнес, има многу што да се научи. Точно се знаат правилата на игра, како се и што се. Градежништвото можеби ме избилда во еден дел каде што има точни правила на игра, дека не е тоа фустан. И ако вие денеска да речеме поради грешка на некој од тимот сгрешите една конструкција на облека, можете да направите уште еден фустан. Меѓутоа ако сгрешите да речеме конструкција или статика на еден објект, направите една минимална грешка, тоа е нешто што има фатални последици. И тука не може да шармирате со една таква проблематика. Од друга страна, ако сакате да имате добар рейтинг во машкиот свет е многу суров, прецизен, тие се создадени да се надпреваруваат самите себе си, едни со други. Па верувајте, жените не им се потребни баш во тој свет. Да, реално искрено да збориме. Без никаков феминизам, меѓутоа, ако се најде да речеме жена како мене, после во Македонија многу такви, вие се борите во таков еден свет, тогаш морате да водите сметка за авторитетот, за достоинството, за информацијата која што ја поседувате, за сето она што ќе го кажете на известни места, каде што има мажи кои што многу добро ги владеат материите со кои што се занимаваат, го знаат бизнисот одлично. И така да, ако сакате да имате кредибилитет, ќе мора многу да вложувате во себе, да вложувате во формирање на својата личност, која што некојаш мислам дека е машка, значи да го намонтирате тоа лице кое ќе излезете од дома и ќе се соочите со мажите. Помалку чувства, повеќе практичност. Помалку чувства, помалку практичност и да се држите на една нормална дистанца, ако сакате да имате резултати. Затоа што мажите знаат и брзо да го извулгаризираат тоа ако не внимавате, што е грешка на многу жени. Ова е сепак Балкан. Точно е така. И да не се лажеме, уште и надвор тоа можете да чуете дека за женските менаџери знаат да кажат боси. И тоа е многу навредливо за жените и тие се уште се борат за еманципацијата и сето тоа, па што останало за Македонија. Меѓутоа ја мислам дека добро се снајдов, да кажеме, можеби во мојот дел, затоа што бев заштитена од мојот татко Живко Пандев, кој што воедно беше мој ментор сите овие години, мојот брат Никола Пандев, кој што делува во Струмица, секторот го работи во Струмица, добро и Жикол комплетно ја води како фирма веќе. Тоа се двајцата мажи кои што ми дадоа максимална поддршка и верувајте тука веќе нема таков тип на злоупотреби нормално. Покрај нив нели доаѓам во контакти со други луѓе, тимот ми е машки, меѓутоа без обзир тие веќе сигурно ме препознаваат како колега, не ме гледаат баш како жена. Како жена. Да. Што е многу битно. Што е многу поедноставно за мене и поминаат тие години кога се надминуваат тие детски болести додека ја да се етаблирам во тимот. Така да денес не знам, можеби предначен пред некои мажи која ќе се најдеме на некоја конференцијска маса и дискутираме на отворени теми на тема на градежништво и општо на бизнес и визија околу тоа. Како дојде Елена Лука Холм покрај Жикол? Конкуренција сами на себе да си докажеме колку можеме, колку поразлично сакаме нешто да направиме, настрана мажите. Погледнете ја мојата визија. Знаете како викаат, бабе малку ми беше работата, Струмичани. Си отворив нова. Уште нешто да имам ангажман, да. Ми вака, мислам дека луѓето немаат информација. Јас си порано бев дел од Жикол, значи имав ангажмани таму секако. И за мене Елена Лука Холм не е нова дејност, не е нов бренд, мислам е нов бренд како име. Меѓутоа во структурата на самата проблематика е нешто кое што ми е многу познато и со голема љубов го работам. Значи во моментов една година веќе наназад се формира Елена Лука Холм. Тоа е новата платформа инвестиции во недвижности.
Инвестираме во објекти, во Скопје сум моментално стационирана заедно со мојот тим, тоа е повеќе машки тим, значи не е поврзано ништо со модата. Работиме на територија на аеродром општина, има една одлична локација таму и во моментот ја работиме втората зграда или вториот објект. Се договорени уште 2 објекти, значи некаде би рекла еве вкупно над 30.000 квадрати работиме во самиот момент. Сериозна површина. И тоа да, бруто површина. Едната сега ја почнавме, едниот објект го завршуваме, го предаваме сега на 20 ноември. Третиот објект ќе го почнеме за 6 месеци. Морам да кажам дека тоа е многу тешко темпо на работа. Значи тоа не е шала да работите градежништво. Со какви да сакате професионалци работите во својот тим. Едноставно некогаш се борите со природата, некогаш со трети услови, времето ви давало поддршка, не. Се борите со законски одредби, се борите со промени во работењето на целата таа администрација. Низа обструкции кои што не се предвидуваат. Милиони работи кои што се многу напорни. Од друга страна, вие треба уствари да се борите најмногу со тоа дали пазарот може да издржи таков проект или не. Дали ќе обезбедите купци на вашите апартмани, да најдете точната функција и естетика на објектот што го градите, да сакаат луѓето да живеат во него, да ја пружите таа топлина преку тој објект, да имплементирате одлични материјали, изредата биде високо професионална, да тежнеете кон европски производ на објект. Помина времето кога се градеше било како и кога се градеше на диво, на црно и не знам кој како градел. Значи ја имам таква среќа, секогаш годам потешкиот пат. Сега со Елена Лука Хом баш се добри некои определби, да речеме, законски одредби и сакам да направиме одличен производ и мислам дека во тоа успеавме. Овој објект сега што беше околу 11.000 квадрати е комплетно продаден, од новиот веќе продававме доста станови, уште сме во фаза на проект, меѓутоа се продаваат становите. Мене ми е многу драго што луѓето се препознаваат во Елена Лука како бренд од пред 7 години со оваа работа што ја работам со модата. Со многу народ се познавам и мислам дека довербата си го прави своето. Самите клиенти имаат постојана комуникација, отворени сме за прашања, за во делот на градежништво, за било што во делот на апартманите што ги создаваме. И јас лично се пронаоѓам како креатива во делот на проектирање на самите апартмани и воедно и на интериерните уредувања, кои што пак од друга страна се некоја по-софт варијанта, дозволува да си играте со формите, со боите. Едноставно и таму се случува импакт. Имате конструкција, да речеме, цврста од една страна, од друга страна имате интериер кој што дава благост, топлина и правите спои на две форми за да го добиете конечниот производ. Инаку не е никаков тип на докажување. Едноставно тоа е наследство на моето семејство, оти ние не знаеме друго да работиме освен градежништвото, значи нешто што функционира 30 години и кое што можеби е повеќе од тажно да ја денес го напуштам како дејност, му свртам грб затоа што можеби сум уморна или не сакам или не, едноставно ме плени тоа, јас сум растена со градежништвото, никому нема потреба да се докажам, оти бев во тоа 30 години, 20 сум јас, мојот татко е 30 години. Жикол е исто фирма која што ја чувствувам како своја и секогаш ќе биде таква. Тоа е сега мојот брат го води тој дел под тоа име. Мојот сектор е поделен на Лука Хом. Меѓутоа тоа е за нас како една иста компанија. Значи тоа се исти фирми, тоа се истите луѓе. Структурно ние не се сменивме воопшто. Само можеме под различни брендови излегуваме, да. Да, меѓутоа се договараме за многу нешта. Значи имаме соработки, заедно влегуваме во инвестиции и во Скопје, и во Струмица, како и да е. Сепак ние сме брат и сестра, знаете, за брат и сестра нема тука ни закони, ни бизниси, ни тука е веќе нешто многу повеќе од се што можеме да го објасниме. Кога крвта е во прашање, се надминува. Кога крвта е во прашање, кога емоцијата е во прашање, кога љубовта е во прашање, тоа е нешто што е безвременско за мене и за мојот брат секако. Сакав ова прашање сега што ќе ве прашам да ве прашам уште на почетокот, ама мислам дека некако си тргна разговорот, што е добро. Еве некаде кон залезот на нашиот разговор. Елена Лука, мајката и синот заедно во иновациите, во креативноста, во љубовта, во создавањето. Како ви дојде на идеја? Многу компактно е. Јас верувам дека веќе не ви се ниту обраќаат
кој Елена Лука. Значи не Елена, туку Елена Лука. Да, и природно не иде, спонтано ни доаѓа ова. Така е, така е. Па добро, еве не знам како се случи Елена Лука, многу спонтано ми дојде. Навистина ми инспираше мојот син тогаш тој Релативно мал. 7 години, да, сега има 11 години. Релативно мал, му објаснувам што сакам да работам, едноставно не знам, спонтано ми се роди таа емоција. Реков, ние сме мајки пред се и треба да носиме некоја блага енергија. Беше за мене голема, многу битен момент неговото име да се најде некаде до моето. Може би дефицитот од време да поминувам време со моето дете, оноку колку што сакам. Може би грижата на совест, може би нешто во подсвеста, не знам, не сум проверила. Постои ли такво време, кое што некоја мерка која што ние всушност треба да ја минуваме со децата или тука е квалитетот сепак држите до оваа? Се согласувам со вас. За жал, не дека воопшто не треба да ги гледаме или мајки кои што можеби се цело време со своите деца, меѓутоа не направиле врска, им завидуваме, да, меѓутоа па можеби не ги поставиле вистинските прашања. Постојат мајки како тие, еве како јас, си се тешам себе си, кои што можеби знаат да постават малку во битни моменти, некои да потегнат битни теми, меѓутоа времето е малку што го поминувам со мојот Лука и на овој начин тој е радосен дека стои до моето име, дека создадовме таква работна единица Елена Лука и дека е успешна, приказна. Дека расте како бренд. Еве со Елена Лука Хом не се ни сомневам дека ќе одиме уште понапред. Па се надевам еден ден дека можеби и тој ќе се вклопи во целата оваа приказна, ќе сака многу да работи. Уметник знам дека ќе биде, за друго не знам колку ќе биде работлив. Така да не знам. Ја во една пригода кажав сосем случајно на некоја конференција беше, сега не можам да се сетам. Работата ја прави еднаква жената со мажот, меѓутоа мајчинството ја прави жената секогаш пред него. Значи, ако можевме ние да се издигнеме на ниво во бизнисот на амбициите како и мажите, тогаш зошто мајчинството да не направи посилни од нив? Тоа е голема предност. Затоа што растеме, битисуваме, организираме некои домашни единици, некој се потешки отколку да изградите и бизнис. Така да, може би таа топла енергија која што жената има и систематичноста во работењето, како кога го надгледувате своето дете во секој миг на растењето и на развојот, мислам дека е клучот на успехот. Јас навистина ми е драго што имав чест, еве Лука, и услови да го ставам до моето име и што се изгради овој бренд и се надам дека така ќе остане и понатаму. Времето поминато без него ме прави празна сигурно, тажна, меѓутоа еве такви се условите, така се концепиравме како семејство и така треба да биде и мислам дека Лука го разбира тоа. Тој се прави дека разбира. И секој семејство само треба да ги постави стандардите и приликите како ќе расте, како ќе функционира. Така. Меѓутоа кога ми зборувате вака, имам некое застрашувачко чувство дека вие постојано брзате, дека времето понекогаш ви е непријател и знае да ве брза, да ви недостига, да се карате со него и тогаш после 20 часот ако заврши денот, вие се унесвестувате, ви треба адреналин или сепак може да бидете Елена која што ќе излезе во град, има ли време за приватен живот за жената Елена, без разлика за она која што е менаџерот, творецот, мајката, сопругата и така натаму? Може ли да се направи еден таков простор? Значи морам да кажам да се испразните, После 7 години ова ми е сигурно најквалитетното интервју кој што некој го направил со мене. Како не ги видов прашањето претходно. Браво, секоја чест. Значи вака многу ми се интересни прашања, преубави се. Се гледа дека имате искуство и многу се радувам поради тоа. Значи баш во скоро време дискутиравме на оваа тема. Има разни работилници, имам пријатели кои што работат разни бизниси, не знам како, и имаше во контекст на психолошка една дискусија колку знаеме да уживаме во животот. И сега моите пријатели го знаат моето темпо на живот долго време и викат Елена, па ајде идеме на оваа работилница да поработиме малку на темата да почнеме да уживаме во животот. И ми отвори едно големо прашање, почнав да размислувам за да се впуштите да го живеете животот како што викате вие после работата, да се појавите на улица,
да шетате. Ама со енергија, а не да само шетате, физички. Онака, безгрижно. Духот да биде таму. Да, духот и телото да сте не само телото и да духот бидат и себе. во корелација. Така е. И сега ја навистина ми отворија тема, викам леле, навистина таа ноќ практично размислав многу на таа тема. Па добро, јас се појавувам на некои места што се оврзни по агенда. Така. Значи тоа се приеми или некои настани други. Што пак на некој начин има линк со работата. Така е. Меѓутоа, кога треба моментот на уживање да дојде или да се посветиме на самите себе си, можеби одамна не сум си ги поставила прашањата, добро, која бев јас, кои се моите лични интереси како човек, до кај сум во созревањето, во старењето, што се случува, некаде се изгуби во ова време на бизнис. Тоа на многу луѓе им се случува, за жал. И добро е да бидете тука и секаде, тука и сега во секој момент, кога шетате на улица и да го чувствувате тоа. Меѓутоа, од друга страна, многу логично е да не можете да го постигнете тоа, затоа што вашата глава е полна со милиони информации. А ве плаши ли? Ве застрашува ли минливоста на животот? Дека многу нешта пропушти, не ја фати видивината, не го одживеав сонот кој што како да ви кажем, лепдеше околу мене. Малку филозофија, но многу реално. Не, тоа е многу реално, да. На крајот на денот, кога ќе изудите толку искуство во работата, разни перипети, имало проблеми, соочувања со неизгодни ситуации, пријатни, непријатни, секакви, ќе сватите дека се е една голема илузија. Тоа е филозофијата на моето битисување, јас отворено ќе кажем. Се е една Божја промисла. Сите ние доаѓаме овдека со една мисија. Јас затоа гледам и работата да ја спојам доста со, да речеме, со филантропијата, со хуманоста, мојот им е таков за среќа. Ние сите сме дојдени овдека за да покажеме дека сакаме, дека знаеме да се сакаме, да си помагаме едни со други. За жал, работата знае да одземе дел од парче срце од себе, а да не зборувам за мозокот. Нормално, тоа е 24/7 и не престанува. Кога сте вие во една таква состојба, не можете да ги ловите секојаш вибрациите на околината. Тој сензибилитет како човек ќе го изгубите. Меѓутоа, за среќа имам ја како некој аларм во себе кој што знае да ме врати некојаш назад и да кажам че ќе застане малку, да направиме еден рекапитулар што со тоа темпо на работа. И можеби токму се враќаме на ова прашање што ме прашавте, странските пазари, кога Елена Лука ќе излезе надвор. Затоа ви реков, се зависи од мене. Значи, таа динамика дали не треба да забави малку, да здивнам, затоа што од друга страна ми викате, еве, поминува животот, што е многу реално. Што не ме плаши воопшто моментот дека животот поминува, животот може да помине и на помала возраст, тоа е толку релативна работа, тоа е Божи концепт, тоа не зависи од мене. Меѓутоа, можеби ќе пропуштам некои луѓе кои што ми се многу драги, кои што ги знам од дете, кои што ми се семејство, на кои што ќе сакам да им споделам малку љубов или да поделиме некои битни моменти, а играјќи си со цел тој бизнис ќе се пропуштат таквите битни моменти кои што ќе остават тамо некаде печат во универзумот. И знаете како викаат, се што е премногу не е добро. Значи, добро е да сте во еден баланс со себе, со својата работа, со својата личност, со својата духовност, со својот ментал, со се, со своето семејство, со своите пријатели. Меѓутоа, најтешко е да се постигне тоа. Ова е сепак време на еден тежок, не е тоа капитализам, некоја фаза на предкапитализам, на една хронична транзиција која што не поминува, каде што нема правила на игра се уште. На едно загадено ткиво, така општествено. Е, каде што експериментално си играме капитализам, затоа што таму точно се знаат правилата на игра. Не дека нема и таму криминал и други проблеми и не знам некоја шматни работи, меѓутоа овдека сепак ние се трудиме да изградиме најпрвен подигање на свеста на луѓето. Се уште влечеме корени од социјализмот, се уште имаме проблем со амбицијата, со работата, со создавањето, меѓутоа па и дефинирано точно кога да биде одморот, со работните сати, се предимензионираме. Кога вие ќе дојдете во една таква состојба, многу лесно ќе направите бърнаут и после закочува моторот. Не може перпетум мобиле, меѓутоа тоа е многу ретка појава. Така да
ова е многу широка тема што отворивте, некојаш може да ја видиме другата страна, еве ја да размислам малку психолошки кај сум. Знам дека имам проблем со тоа тука и сега, кога ќе се најдам после работното време во некоја приватна комбинација да излезам со пријатели, со моето дете, и дека мислите стално некаде ми лутаат, и кога сме на роден ден и со Лука, и кога треба да игра со децата, и кога јас мобилниот функционирам, нешто одговарам, или во себе веќе правам концепт што утре, што после месец дена. Претпоставам тоа станала една матрица по која што јас се движам. И би сакала да ја сменам, работам на тоа. Леле, не можам да си верувам дека го кажам тоа, па добро, работам на тоа, не знам дека ми успее. А инаку добро е да биде средина. Во крајна линија, ако сами не се закочите, си постојат природни закони, тие на крајот ќе ве забават, да, ќе ве вратат или ќе ве застанат да се одморите едно добро, дали преку инфаркт, мозочен удар, трети некои ситуации. Си знае Бог да си ги прочисти работите кои ќе ви остави простор да размислувате за себе после што и како. И тоа мислам дека треба да се работи на себе, да не се претерува во ниеден дел. Сакам да го заокружам ова прекрасно интервју и како да го направам тоа, ви украдов една идеја од Фешенел. Вие имате едни прекрасни серија интервјуа со прекрасни дами кои што зборуваат отворено за возраста, за тоа како жената созрева низ децениите, па морам да ве прашам и вас. Добро. Може би ваша беше идејата, не знам, меѓутоа навистина. Да, идејата беше моја. Навистина е многу интересно да се слушне мислењето на жените, бидејќи јас барем познавам дузина пријателки, роднини кои што се многу плашат од старењето, кои што за одредена возраст веќе сметаат дека нивното време одминало. Меѓутоа, ајде реално да позборуваме. Телото може да си го изигра своето, но духот знае ли да признае дека навлеговме во некоја друга децина и така натаму. Нели сме се побогати, колку повеќе содржина имаме? Апсолутно тоа е така. Во тој контекст и сакав да го сработиме тој проект. Точно беше на моја иницијатива. Иако ја баш меѓу жените таму не се пронајдов, меѓутоа ќе направиме еден едиторијал и со мене ќе одговорам на некои прашања кои што фешенелци го бараат од мене. Тука не е идејата да се идејата на проектот не е да се негира младоста или да се покаже колку ние не се плашиме да старееме. Тоа е исто абсурд. Ниту така одзвучува. Така и не треба да биде. Меѓутоа, мора да сме свесни дека секое време си носи една своја убавина, една своја зрелост, една друга перцепција на истите нешта. И јас само сакав можеби тоа да го покажеме, дека жената и во 40-тите и после тоа и над 50-60 години мора да има смисол за битисување. Можеби сакав да се обратам преку примерот на овие жени кои што досега поминаа во овие едиторијали. Различни примери. Различни животни приказни, што е многу битно. Така е. И ќе има се уште многу повеќе жени кои што веќе ги имаме сите на листа. Кои што имаат многу што да кажат на македонската жена, кој што навистина се плаши од годините своји, од содржината што јас после 30-та не знаат што ќе прават. Нема смисла животот или се изгубила некаде попат. Својата убавина или нели кога ќе се појават првите брчки, паниката која што ги фаќа или видоизменетото тело кога ќе се случи. Јас доста работам на таа тема и со жените во Елена Лука. Од тука ми е основната инспирација. Кога се создава еден аутфит и кога жената ќе дојде видно изменета после пороѓај или било што промена на телесната нели конституција и све, меѓутоа во се има убавина. Јас секогаш кажувам, убавината не подразбира конфекцијски брои, не подразбира некои други работи. Едноставно се е во душата, се е во внатрешниот свет. Ама за да почнеме да се радуваме на животот и да не сме во трка со времето и со ботоксот да не остариме, добро е да почнеме да патуваме внатрешно, нели? Можеби редно е да почнеме да се запознаваме себе си. Во тој контекст претпоставувам дека нема да ни биде тогаш битно дали ќе сме 30, 40, 50, 60 и повеќе години. Нас ќе ни биде битно да ја размениме енергијата и да сватиме дека целата убавина зрачи од внатре. Тоа е многу битно. Контекстот на проектов е точно тој. Значи,
дека сме живи и во нашите 70-ти, 80-ти, дека душата никогаш не ја намалува таа енергија, таа сила. И копнежот. Копнежот, Животворен, да. потребата, креацијата. Може би малку се менува формата во изразот, тоа сигурно, како што зрееме, меѓутоа пак стануваме помудри. Од друга страна, да бидеме реални, се носиме очи во очи со животот и неговата поента. Ке се соочиме со суштината зашто сме тука. Ги поставуваме прашањата кои што не сме ги поставувале на наши 20, немало ни потреба, тоа што сме правеле некои други нешта. Мислам дека децениите како што се 40, 50, 60, мислам годините, таа старосна граница е веќе време кога треба да се занимаваме малку повеќе со себе, со суштината на она што е испод тоа што го гледаме и да знаеме зошто сме дојдени на земјата и со која цел. Ништо друго не беше во прашање. А убавината како прилог на тоа, дека вие можете и на 40 и на 50 да сте убави, е само, нели, реков, прилог на вашата суштина како човек, кога веќе треба сте дефинирани, по кој пат сте кинисале, што сте допринале до сега, до кај сте стигнати, каде можете да се направите еден чист рекапитулар на вашето минато, да се видат вашите резултати, лични најпрвин, после со своето семејство, нормално. И тоа беше основниот инпут за овој проект кој што го направивме со Фешенел заедно. Значи, жени, немајте секираци, не се старае, да зрееме заедно, да бидеме помудри, да одиме напред, да разговараме, да се сакаме, да разменуваме мислења, да си помагаме во проблемите, да се радуваме во убавините, едноставно да се бидеме пријателки. И да живееме. Ви благодарам многу, ми беше прекрасно искуство, еден убав разговор. Се надевам дека нема да помине долго време, знам дека ова нема да биде последен, но да не помине долго време до следната средба, со нови информации, со нови приказни, со нови интересни новитети кои што вие ќе ги створите, навистина едно убаво дружење со вас. И аз ви благодарам уште еднаш што бевте наши гости во ателието во Струмица. Благодариме, задоволство е наше. Честа моја е голема, морам да признам. А еве вака ќе кажам, динамиката на нашиот следен разговор ќе зависи само од вас. Јас споминав прекрасни минути во овој разговор. Реков, ова е единствено интервју од таков тип. Ми е драго што креативно си ја работите работата. Морам да кажам дека Црвило, мислам дека се вика емисијата, не сум ја гледала, меѓутоа ќе видам веднаш што се случува на YouTube. Знам дека е квалитетна емисија, слушна, веднаш ме информира, инаку нормално немаше денес да бидеме тука. Знам телевизијата дека е доста квалитетна. Многу ми е драго што ве запознав и кога вие ќе одлучите повторно се видиме, јас ви стојам на располагање. Во секое време. На трага волија. Поздрав за сите струмичани. Тоа беше се од ова Црвило. Нови теми и интересни содржини во следното издание, петок 20 часот. Во меѓувреме не ги заборавајте нашите репризни термини. Сабота точно напладне и недела 23 часот и 15 минути. Пријатно. Buena.